Инаку, гостинката ќе му дозволам Гоце да ја представи, бидејќи марамата извидничка многу добро му стои, па да видиме како ќе го изведе и тоа. Тебе не ти стои лошо, не е лошо. Ама на нашата соговорничка најдобро и стои најдобро, да, дефинитивно. Башки е укупена со боите, затоа што веќе ти се ја чувствува и како и своја, и се соживува. И... Мојата е од Романија, не знам твојата од каде. Веќе ја прашам Лина Иванова, која веќе 10 години се занимава со извидништво. 10 години е извидник, има 18 години. Од свој 8 години оди по различни извиднички, авантуристички доживувања и ширење на извидничките хоризонти. Добро утро, добро е дојде Вутринска на Телма. Добро утро, добро ве најдов. Добра си? Да, супер. Супер, насмејана, ведра, барем така ми глезе во студиото. Лина, за почеток, во суштина што значи да се биде извидник, со оглед на тоа дека веќе имаш 10 годишно искуство, што е она што ти би го издвоила кога треба да се објасни извидништвото? Па најпрво би почнала со тоа што дефинитивно во нашето општество извидништвото е погрешно сватено. Mm-hmm. Мислам, не дека е погрешно сватено, дека секогаш се поврзува со планина и ние одиме кампуваме и спиеме во шатор. Да. Значи, извидништвото, да, може би дел од извидништвото е тоа, но не е само тоа. Mm-hmm. Да се биде извидник на некој начин е начин на живот, значи како да живееш ти. Бидејќи ние како живее Лина? Ја живам авантуристички во духот на извидништвото. Не се шалам, ама не, навистина. Како со години одиш на извидници, сваќаш дека тоа ти е начинот на живот, бидејќи тоа што го правиме на извидници не го правиме само таму, го правиме и надворот. Нели, тие настани. Тие собири настани. Да, тие настани, тие наши дружења, бидејќи тоа нели длабоко е навлезано во нас. Дефинитивно да се биде извидник е многу плюс за секој од нас и би ги охрабрила сите што имаат можност и дури и тие што немаат да пробаат да бидат извидник. Значи, на извидници јас не учам само како да дигнам шатор, како да спијам во шатор, како да запалам оган или да се снајдам во природа, јас учам како да живеам. Буквално. Ние сме спремни да излеземе нели надвор од овие години детски. Начин на снаоѓање во одредени временски услови или пак во одреден непознат терен, кога не сте комотни во својот дом, начин да ете да се преживее или пак да се помине вечерта, ноќта, нешто што е добро и за ете за зголемување и на својата самодоверба, меѓутоа и за стекнување на нови пријателства и помагање еден со друг. Точно, токму тоа, пријателствата и помагањето, бидејќи едно од правилата во извидништвото е тоа дека секогаш треба да му помогнеш на другиот. Но да, на другиот. Што 10 години веќе зошто што те натера еве со извидништво од своја 8 година? Да, значи во самите училишта извидничките одреди што постојат во Македонија и во Скопје. Најчесто одат во основните училишта каде ја постои таа рекрутација на мали деца, за да се запознаат, бидејќи не е толку не е фамозно извидништвото, значи мора да му се подаде на човек за да знае што е тоа. Дојдоа кај мене во школа, знам дека брат ми веќе одеше на извидници, ја реков мајка ми рече зашто да не пробаш. И одевме на извидници. Како помали, бидејќи во Македонија извидништвото е поделено на повеќе групи извидниците, на почињат од најмала возраст, значи тие се развигорци, потоа одат истражувачите, па извидници, потоа веќе се ровери, па потоа се сениорите. И во тие денови кога си развигорец, повеќе посетуваш, повеќе се забавувате заедно, значи одите на дружење, на пример, ние одевме секоја сабота, не знам, оваа сабота одиме на Бонус. Развигорче ќе биде, не. Леле, да, ништо чудно. Да, буквално иначе може секој сега и сега. Тоа сега да кажам, постои ли никаква возраст? Например, може ли некој, не знам, над 50 години доколку сака да стане извидник, да, допрва да го направи значи, тоа. Секогаш може да се случи, нели само ќе те стават во одредена категорија. Се разбира. А за тие што се постари, најчесто, дури над 18 години, сојузот е отворен за волонтери. Значи, бидејќи извидништвото се, под извидништвото се подразбира волонтерска работа. Отворено е нели да одиш како волонтер и да помагаш на разни акции и нели да учествуваш во самиот сојуз. Па на тој начин и постарите можат нели да се зачленат. Друг начин на кој постарите можат да придонесат е тоа што може да земат помали деци како група да ја водат. Сушност, тоа се нарекуваат водачи, кои
ете, јас бев развигорец и имав водач кој беше средно школа и он не водеше, например, не носеше на водно, сега ке не носи слен за сабота на кино и такви забавни работи правевме, но и одевме во природа, нели ги учевме сите тие работи. Значи, дружењето во секој случај ја разбирам како една главна нишка во извидништвото, да, што навистина ми се допаѓа. Ме интересира, еве, не дај Боже, доколку дојдете во ситуација да некој се изгуби некаде. Како, имате ли одредени сигнали по кои што можете да се препознаете кој каде, како да се пронајдете и слично? Кај ви е компасот? Не, тука не го за шалам. Постои сигнализација, значи постои семафор, тоа е азбука со помош на рацета. На одредени далечини се користи за да се разберат нели луѓе што се на одредена далечина. Тоа се користи нели да се пренесе нека одредена порака. И со така постои морзовата азбука, може би се слушнале. Тит-тит со светло, да, така, не? Тоа е исто така еден начин на сигнализација за разбирање. Најчесто на нас до сега не ни се случило некој да се изгуби. Добре. Сите се држиме заедно, тоа е најбитната работа, прво. Второ, дури да се изгубил, мислам дека доволно сме научени за да се снајдеме или да се вратиме до групата. Да, кои се еве некои од извидничките места, локации или пак не знам дестинации каде што еве Лина најчесто можеби ги посетува или пак нешто што ја оставило најмногу впечаток. Најпрво ќе го напоменам извидничкиот центар во Охрид. Значи тоа е камп кој се наоѓа на влез во Охрид. Лани баш лето, не, пред две години летото бев волонтерски да работам во тој извиднички камп. Не знам, чистев, помагав во кујна, такви некои волонтерски работи. Едноставно си го терав одморот во Охрид, ама нели. Ама продуктивно. Продуктивно, да. Имаше... Си работела и си помагала. Да, а во истиот период се одржуваше камп во Охрид, извиднички, каде што имаше гости од Франција, и сум извидници од Македонија, има одреден камп, одредени активности и работилници. Друго место, најчесто одиме мојот одред, Галеб, одиме во Катланово. Значи, таму има една полена, каде што обично си правиме кампови. Мислам, кратки кампови, еднодневни. Каде што одиме, си палиме оган, си јадеме кобасици пржени. Да, чиста работа. Да, си се забавуваме, буквално. И ќе го споменам водно, бидејќи често, значи, многу често одевме на водно. Нели, најблиско ни е таа планина. Е, таму не се прави скара и кобасици. Не, таму не. Си ги почитуваме, ние правилата, да. Така е. Да, супер, Лина, кои се оние активности кои што можеби ќе ги имате преку летово? Дали можеби ќе постои повторно некаков летен извиднички камп? Дали Лина ќе биде дел од сето тоа? Што ќе прави еве извидничкиот сојуз на Македонија? Најголемата, најголемиот настан кој последува следната недела е извидничката смотра. Значи смотра е настан, најголемиот извиднички настан на кој се учествуваат голем број на извидници, кои може да бидат интернационално или национално ниво. Ова година, ова лето се случува 12-тата смотра, организирана од Сојузот на извидници на Македонија, кој ќе земе место во Скребатно, значи тоа е село на Галицица, близо Охрид. Трае од 14 до 22 јули, значи сега следната недела. Очекуваме околу 1500 учесници, што е голема бројка, бидејќи... Од Македонија или од надвор? Не, од 1500 вкупно со се Македонија, со се државите надвор. Аха, значи имаме... интернационален собир. Да, интернационално е нашата. Ке имаме 15 држави гости, нели? Соседите секако, секогаш не подржували дагеле. Ова година имаме гости од Франција, од Белгија, од Русија, од Чешка, од Полска. Дури имаме контингент од Израел. Охо. Супер. Значи сите овие држави ќе дојдат со извидници, ќе дојдат во Скребатно. Многу сме позитивни затоа што на минатата смотра, значи оваа смотра нашиот сојуз што организира се случува на 5 години. Последната беше во 2013. Тогаш имавме само 500 учесници. И замислете се од последната, сега ние имаме за не дупло трудно. Имаме буквално 1500. И малце така. Сето тоа на Галичица горе? Да, во Скребатно. Тоа е Скребатно е манастир. Селото свика Скребатно, но не сме манастирот, не знам како сега, не бисмо. Добра. Не ви текну, ама има огромни ливади. И што планирате да се случува? Да, значи смотрата, како што кажав, нели на... Освен кобасици. На смотрата, значи смотрата има интересен забавен предизвикувачки карактер. Значи смотрата представува, не знам, на некој начин авантура за секој извидник. Ние одиме на тие смотри, каде што се случуваат различни работилници, не знам, ова година имаме толку многу работилници, значи не
све што ќе ни падне, може да глава да дигнете буквално од правење сирење како работилница, до рециклирање хартија, до не знам возење кајак, одење на хајк. Значи навистина многу работи се учат од. Да, значи премногу. Тие работилници ќе се случуваат горе во Скребатно, во Охрид и во Струга. Значи ги имаме сите тука тие локации. Колку дена ќе трае сите тоа? Трае од 14 до 22, тоа е 8 значи, дена. Така. Да. Да ве посетиме ако дојдеме на таму. Инаку ќе има отворен ден за медиумите. Тоа ќе биде на 17-ти, каде што доста новинари се повикани од Скопје, мислам не само од Скопје, од цела Македонија. Ќе ви правиме Adventure Day. Значи, вие треба да дојдете, да спиете, да си го дигнете сами шаторот, тоест да ве научиме ако не знаете да дигате шатор. Да спиете во шатор, да ги посетите сите работници, ние што ги правиме, да живеете еден ден нели во природа, да јадете храната ние што ја јадеме, за да може да после да се пренесе тоа на новинарски начин, онаму каде што треба. Да. Ве повикувам и ве охрабрувам нели да дојдете, многу ќе ви биде на вас интересно, плус и на нас. Благодариме, Лина. Ние сме веќе охрабрени, поохрабрени, може да бидеме. Многу ни е драго што си една таква позитивна личност и верувам дека сите извидници имаат некој таков дух во себе. Ти благодариме многу што беше дел од утринска на Тилма. Се надеваме дека сето ова што го правиш и дека целата авантура и случувања кои што се случуваат на извидничкиот сојуз те исполнуваат и те прават една ваква прекрасна. Марамава од каде? А, вие си ги зимеме? Таа мислам дека од Белгија. Од Белгија? Да, таа од Романија, ова од мојот одред Галеб. Уу, баш супер. Ви благодарам. И ништо Белгија изгубија во фудбал, ништо. Јас ви благодарам, благодарам на гледачите. Исто така ги повикувам да дојдат на отворениот ден кој ќе биде на смотрата, за да видат како личи тој еден голем кам со толку многу учесници. Значи на 21-ви во сабота, следната сабота, ќе се одржи тој отворен ден, каде што ќе може буквално секој што посакува да дојде да биде посетител на таа една смотра што ќе се одржува. Супер, да. Фала ти многу. Да. Повторно ќе се видиме во некоја наредна прилика.